Тука имаме проблем на граѓанството кое сака нормално живење и институции што се во корист на граѓаните, а од другата страна имаме еден непријател што ги узурпирал сите институции и сите и целиот буџет и работи, односно ја уништува, ја подкупува целата држава во смисла на тоа што една држава треба да биде. И од тука мислам дека ако на почетокот се сгреши со тоа дека не се отиде кон една експертска влада која на малце подолг рок ќе ги односно ќе ресетира ќе ги ќе се обиде да ја врати нормалноста, сега ова може би некое попрагматично решение каде што се оди, односно мене не ми е јасно дали е сега приоритет прво да се урне Груевски па после да почне патот на вратење во нормалноста. Или е паралелен некаков процес, бидејќи граѓанството бара тоа. Значи, они викаат, ние не се согласуваме со тоа дека треба да дојде СДСМ на место Груевски, туку ние треба да воспоставиме да се вратиме кон нормалното. А враќањето кон нормалното ќе бара изгледа многу подолго време, отколку ние што очекуваме. Е сега, значи, ако политичките преговори, сака да ви до Саша Ордановски, бидејќи го спомна тоа ад хок телу, јас како новинар само да кажам што мислам, цело време се одат на некои хибридни решенија, бидејќи не одиме ние кон темелно ресетирање на државата во однос на тоа што би требало да има здрави основи, туку се цело време некои лоши хибридни решенија се носат. Еве сега во ова ад хок телото за новинари, ја мислам дека е тоа најдобро можно решение на преговарачка маса, за да се победи во моментот пропагандата на краток рок, бидејќи ние немаме проблем со закони во новинарството, ние немаме проблем ни со имплементација, туку имаме проблем со корумпирани новинари кои до крај ќе ги бранат своите незаслужени привилегии и пари и ќе работат во корист на Груевски. Вие не можете со никаков закон и промени тоа да го спречите, освен со некој што ќе им исключи на некакво ад хок тело, што после три дена, да речеме, непрофесионални прилози, ќе им исключи можноста да заплатено рекламирање. И газите ќе ги принуди на тој начин да се стават во некакви... Дека друга тема, така да... Тоа, да, е, не, само сакам да кажам дека такви хибридни решенија, значи дали е вистински патот преку ова, бидејќи ние сега со такви хибридни решенија одиме, трчаме вртоглава колку да падне Груевски, ќе дојдеме до почетокот на ситуацијата, дека во ствари, дали опозицијската партија е вистинскиот начин да се вратиме кон нормалност. Односно, дали е тоа начин? Благодариме, имаме и други прашања тука. Повели? Повели став. Јас сум Петар Зрачевски, добро вечер, поздравам сите. Друге, мора да се преговара. За да не дојдеме во ситуација да завршиме со невини жртви на улица, како што го направи тоа Ердоган. Овој тоа е во состојба да го направи и овој е подлут од Ердоган. Затоа мора ние да преговара. А мора да се преговара, подобро и ја да денови да се преговара, отколку еден ден да се војува, викаше Борис Драговски, покојниот поранешен председател. Ја ги подржувам сите напори на сите демократски настроени луѓе и да сте ми живи и здрави, на крајот победувам. Благодариме многу. Поли? Здраво, добро вечер. Венка сум од Регина во Данска. Меѓутоа следам со интерес што се случува и имам еден коментар и може би прашање до граѓанскиот, представниците на граѓанскиот сектор. Прво, многу се согласувам со Сашо, тоа што рече дека не е место на граѓанскиот сектор на преговарачка маса. Значи, тоа е моје лично мислење, без теориска подкрепа, затоа што тоа е една форма од многуте форми на политичко разрешување на конфликти, во кој граѓанскиот сектор нема што да понуди. Таму имаш, мора да има нешто да се ценкаш, ако немаш со што да се ценкаш, нема што да бараш на преговарачка маса. Во таа смисла би прашала, ги прашала представници на граѓанскиот сектор, а може би и учесниците овде од публика. Мене лично како граѓанин што живе надвор и што ја подржува Шарената револуција и сите облици на протест кои се јавија и кои се многу позитивни, меѓутоа би сакала да видам и да слушнам зошто, дали вие сте само реактивни или имате проактивна позиција. Значи, која е визијата која вие сакате да ја остварите дури и на таа преговарачка маса или низ облиците на отпор и на протест,
Затоа што јас не го гледам тоа како, како обсервер од странство, иако многу се трудам и многу сакам да го видам. И дури и во овие обиди да се стави граѓанскиот сектор на, на преговарачка маса, и во сите јавни настапи не гледам кој е публиката или кој е таргет групата на граѓанскиот сектор. Затоа што дали вие имате пораки до преговарачите на масата, националните, значи партиите, дали имате пораки до странскиот фактор, кој е медиатор, или ваша таргет група се граѓаните. Според мене, таргет група на граѓанскиот сектор треба да бидат граѓаните. Значи, сите облици на протест и активизам, според мене, треба да развиваат критичка маса во оваа држава на критичко мислење, на облици на отпор, на контролори на власта, на коректори на партиите и така натаму, сосема независно или да речам паралелно со процесите на преговарање што се случуваат. И според моје мислење, само така ресет на системот, евентуално, кога се сруши овој режим, ќе може да се случи. Нема критичка маса која има граѓанска, политичка, демократска култура и визија за цивилизирано општество. Задачата на граѓанскиот сектор, според мене, е тоа да го гради. Од село во село, од камен во камен, од човек до човек. Благодариме, значи, господин Јонус, ајде. Алибанус, од неладината човекот пред се. Значи, едно, само кратко видување и прашање. Се согласувам со, значи, абсолютно дека да седнеш, не треба да се ценкаш. Имено, зашто организираниот криминал никој не може да искорени? Па затоа што организира. Тоа е едно. Второ, имаме ситуација во која демосот е или со стерилизиран дефинитивно, па го бол да се едно толку долго, или пак од друга страна, така му одговара, купене и упроша. Улогата на граѓанскиот сектор не е да создава паралелни елитизми. Да бидеме на чисто. Еве, за да не се најде некој тука засегнат, лично свој пример ќе кажам. Мојот син работи во Russia Today, во Берлин. И сега, гости тука, штета не може да го донесам, знаете која беше овој неговата коментар, кој беше? Што да дојдам и кого да слушам? Немојте криво да ме сватите. Што подразбира тоа? Значи, ако имаме 300.000 гарантирани гласови на ВМРО, на кој е магаре да стаеш ми го изгласи, ако се сме соочени 20 и кусур години со два феномена, еден е примитивистички популизам и втори од салонски елитизам, дали оно што како трето треба да се инсталира, треба реално да биде Vox Populi, без доволно акција на терен да народот се едуцира. Зошто е запостави граѓанскиот сектор, феноменот на едукација на граѓаните? Затоа што власта ја инсталира тој со својот глас. Единствениот механизам, граѓанскиот сектор, да го сопресемо е да се активира што повеќе во едукација на обичниот тој што седи овде, што седи онде, затоа се вика невладин граѓански сектор. Токму поради тоа што треба да биде тој Vox Populi, а за да биде Vox Populi треба да има еден реверзивен процес, да го чуе тој што сака да каже пред самопослуга и да му одговори што се случува, ако ништо друго, за да биде едуциран на следното гласање што ќе гласа. Имаме сериозен проблем во државата. На улица имаме комплетната урбана интелигенција. Имаме носителите на цивилизацијските вредности на една држава. Туваме у свирки, во узели и се што ја често пати тоа го кажу, ми забележува. Меѓу тоа се бори со некој кој тоа не го препозна. Затоа што тоа не е неговиот речник. Неговиот речник е речникот на мускулот, на вулкањето и така натам. Без да навредуваме. Значи, запоставено е тотално работењето на терен. Едукацијата. Е, сега, инхибирањето, сите го знаеме, затоа што они долгорочно, 8 години, секоја една мала ситна појава на потенцијална опасност, го сечеа во корен. Но, ќе му се вратам уште еднаш на прашањето, а тоа било кој сакал да ми одговори. Дали ова значи дека она што како невладин сектор ќе се наметне на маса, создава трет паралелен некаков елитизам? Не салонски, не примитивно
популистички, тука еден нов елитизам. Народот е сит да гледа едни исти паци, па макар биле третата или четвртата опција. Со абсолютен респект кон вас, не мислам на вас. Добре, благодариме. Значи, имаме поред Лапе, така ли? Да. Па Джејо Кодич, па Бранимир Иванович, па ќе одиме еден круг со нашите учесници, па после ќе видиме ако има уште од... Две минути? Да, да, да. Погледаме. Оваа дилема која во насловата вечерашната дебата беше поставена со современата европска политичка историја пред половина век и повеќе, за време на големите движења студентски и граѓански во Европа, па и преку океанот, предизвикани од Виетнамската војна и така натаму. Се случија две алтернативи во тоа движење, што се јави на обштествено ниво. Првиот беше тероризмот, оловите времења што е западни дел од Европа, па и Америка. А другиот беше основање на нови политички партии. Затоа што водачите на студентското движење тогашно, од кој еден денеска е и еден од најавторитетните пратеници во Европскиот парламент, Руди Дучки и Данијел Кон-Бендит, рекоа да, ќе го менуваме обштеството и ги менуваме односите со долг мач низ институции. Значи, на граѓанското движење, Македонија, која е 5 години, јас сметам дека се развива интензивно, има таа алтернатива. Или да се конституира во политичка партија, класична, за да може да менува и да формира програма, или ќе одиме некоја екстремна, радикална варијанта, близка до тероризм. Тоа е одговорот кој е даден од многу одам. Постоја една меѓу варијанта на решение, која мислам дека би било применливо за македонскиот случај, можеме да видиме и оригинални, а тоа е да формираме еден вид на граѓански парламент, во кој би ги опатиле сите оние што се спремни да се внесат со свој активизам во промена на ова општество. Затоа што да не заборавим, целта на ова движење е не кој како го толкува светот, што рекол на време по Маркс. Како да се промени овој свет? Ако 10 години еден режим го менуваше и го уништуваше, ние најмалци уште 10 години ќе ни треба да го вратиме на старо. Толку ми се рекол. Благодарим на многу. Дедио Кочич. Добро вечер, добро поздрав за говорниците на зоглавата дебата. Некако споруваме за граѓанско обштество, ама никој не го спомна извештајот на ФИБА во кој сите се клонефме неколку месеци наназад. И сакав конкретно да го прашам господино Саша Дановски за негов коментар да интересира неговото мислење околу тоа како ја гледа ситуацијата во која прво викавме го одземавме легитимитетот на власта, проектот на опозицијата, Вистината за Македонија го одзема. Знаеме дека се дојдени на нерегуларни избори. Имавме една теза дека прво треба да имаме некоја широка коалиција, без разлика дали ќе биде политичка или експертска, која ќе го спроведува извештајот на ПИБ за да доеме до некакви минимум услови и потоа да се создадат избори, а сега сме доведени во ситуација да зборуваме за брзи избори, а извештајот на ПИБ да се остави од понатаму, по избори. Бранимир? Јас сам да говорам на Венка на прашањето кој граѓански сектор има визија, тој да не знае што депутатот ќе реши од визијата. Минатите 3 месеци, додека големата четворка под чадот на Еми Сад се договараше, договараше, не успеа да се договори. Граѓанскиот сектор работеше на еден документ, кој што Марија спомна, така да речеме глупи, кој што е практично решението на граѓанскиот сектор за криза. Там има 12 област, пожарати ги милиони, тилиани финанси, зборите, парламентот, граѓанскиот сектор. Да се извинам, што се оригинал, нещо се понатал. Значи, там има 12 поглавја и се предвидува точно што се треба да се направи во тие поглави и се предвидува на кој начин тоа треба да се остави. Се предвидува дека
тие мерки мора да ги спрови експертска влада, кој што ќе работи на принципот реформи, па тогаш избори. Значи да нема датум за избори, него тој датум дојде после кога ќе се спроведат тие реформи. Така што граѓанскиот сектор има визија, знае како да ја реши кризата, тоа е документирано во тој, во тој документ, останува само некој тоа да го спрове. Кога ни е публиката утре на нас? Да, ние, да, не, малце, да, злом потреба. Не. А утре ќе има промоција на тој документ во полудин во 10 часот, така што кој сака, нека дојде. Добре, значи со овој круг на учество граѓанство во дебатата ќе завршиме. Прв, значи, три клучни збора, колку што можам на крај да сватам, беа реформни избори, револуција не се спомнатна. Ја не знам дали го свати прашање од баш као. Оно што беше поставено, окей, ќе се обидам како што ја го разбрав. Значи, и еден-два други елемента на, да, на другите соговорници. Сосема накусот, значи, има дилема дали, за мене нема, знам кај некој има дилема, дали невладиниве може да учествуват и во одлучување. И некој ме дека во стабилизирани демократи не може да учествува. И па што за кооперативни искусства нема еден единствен пример во свет, кај што невладините се фактор кој решава. Гласови носи од нечи парни. Што има? Што има? Во историјата, скорашната историјата го покажува. Во 89-та година во Полска, тогашниот деловен сектор, синдикат и некои невладни организации, кои излегува тогашниот комунистички мрак, учествува на тркалезната маса за новата Полска. И на таа тркалезна маса на која солидарност уште не е направена католичка партија, а учествува не само солидарност, но и најголемите полски умови интелектуалци, како Мазовјецки, например, тие договараат какви избори ќе имаат. Полска имаат едни многу интересни, у 90-та година транзиционални избори кои пола од сеймот е може да се кандидира за тоа, другата половина е за комуничката партија. И после тоа прават и други и така натака. Тука невладиниот сектор, да го наречем по-судешен термин, денешна терминологија, учествува. И никогаш повеќе. Оние кои сакаат да учествуваат во политика, да изјаменуваат Полска, да правиат политички партии потоа. Значи, само при преминат на системи, при големи при револуции, при големи турбуленции, во тековната демократија, да ја наречам, не постои одлучувачка улога на владините, влијание да, или максимално, може ќе се регистрираш како лобистичка фирма и така ќе видиш што се ходи до конгресот, али мора ни стој облик доди, не може само како NGO да влезеш што мисли да гласаш и донесеш закон. Само на кусо, нема друг пат за реформа на македонското општество, освен примарно, не единствено, примарно преку реформа на политичките партии. Кој мисли по инаку се лаже, значи мора политичките партии да бидат демокрација, за политичка демократија, и тие така демократизирани во субстанцијална смисла, низ институциите, долгиот машин е тоа, низ институциите да го минуваат и обштеството. Тука не значи дека неводени треба да спијат во меѓу време, меѓутоа нема друг начин на трансформација на обштеството и чекот по чекот или револуционарно, освен низ институциите, но клучно е примарните, базичните политички субјекти, тоа се партиите, мора да бидат многу по-демократски од кога што се сега. Вакви какви што се може само да рециклираат лоши решенија. Пожино 2, пожино 3, денес утре за утре, ја се кладам одно, кај сакате пара, нема да биде подобар од Манскиот. Нема да биде подобар. Добро, господин Тодановски, имаш и за него прашање неколку? Главниот проблем на невладиниот сектор во Македонија е тоа што невладиниот сектор во Македонија е главно експертски. На него му недостасува баста. Тоа е резултат на 25 годишен развој, диктиран од донатори, диктиран од Сорос, диктиран од Европска Унија. За да добиете вие проект, во кој што ќе добиете канцеларија со еркондишен компјутер и кај што ќе се изработуваат експертизи, треба да попуните таква постапка да сте уствари да имате корпорацијски капацитет. Затоа дури и невладините организации што се занимаваат со земјотелие, немаат посетено фарма. Седат во градовите, во канцеларии, кандидираат проекти и сугерираат Министерство за земјоделие како да се смени светот. Сега доаѓаме до таа ситуација да овој сега невладен сектор, во кој јас спаѓам, и тоа со години, ние сме главно експертски ратели, ние знаеме вакви документи да произведеме. Ама за овие документи седат еден број на луѓе кои што се недоволни за да го променат светот. Тоа некој што говореше агиме така натаму едукација едно друго ствари, нас не фали база. Кога ќе ги видите сите членки на оваа граѓанска коалиција, таму има многу малку граструт организација. Неколку и дури не сум сигурен, Маја знае секако по-добро од мене. Сите ние сме суштина канцеларијска мисија. Ние сме добри у тоа што го работиме. Пазите, има врвни умови, има, на вистина има и добри решения, и по-добри сме во некои работи од партија.
Меѓутоа, ние не можеме да повлечеме поддршка. Од другата страна, стои држава која е мафијашка и која е